Да, значи, бидејќи Ringer AI е всушност портал кој што сака нели да помага за попрофесионално да се обават некои работи, се оформи организација Дану филантропија, значи тоа е една подружница на Дану матичната во Словенија, каде што ние се стремиме да помогнеме онаму каде што е потребно. Затоа ова дружење нас ни е цел да собереме и да донираме облека, играчки. Да, ова во моментот што оди се извинувам е дружење во Словенија на Брод. Значи се надеваме дека еден ден и ние ќе успееме да направиме едно такво големо дружење. Се надевам и сега во сабота. И ова се веќе слики од наше дружење во Македонија, првото наше дружење, значи. Ова се членовите, значи на. Да, ова се дечињата на наши членови. Така да убаво е. Значи сето тоа од ден на ден е се поинтересно и поинтересно и ве дружење во што сега го организираме, всушност има за цел донирање на облека, играчки, опрема, значи сето она што за некој веќе е непотребно дома, за некој ќе биде добро дојдено и неопходно. Затоа сега во сабота на 24-ти, значи во 11 часот во игротеката Тиквичка во аеродром го организираме ова дружење каде што ќе се собереме во поголем број за да донираме, значи сето тоа што веќе го кажав. Дружењето освен што ќе има нели она хуманитарна нота, ќе биде за да се запознаеме, затоа што повеќето од членовите не се знаеме, имаме никови, значи да се запознаеме, да се дружиме, дечињата да се запознаат и да баш да бидеме оно едно големо семејство. Така е, сега кажавте во однос на дружењата дека имате организирано такви дружења, колку сте да се посетени од страната на родителите и на децата? Со оглед на тоа дека веќе сме како понови, значи првото дружење бевме негде десетина родители, веќе имаме, значи, беше многу интересно. Првпат она се знаевме по никови кога се видовме дечињата играат, значи организираме во игротека за се со цел да им биде поинтересно и на децата. Значи интересно е, многу е убаво и убаво би било и сега во сабота да дојат во што поголем број. Инаку второто дружење ни беше добре дојде на наша членка од Словенија. Значи беше многу ја сака Македонија, се работи за Агне 77, тоа е Никот. Поздрав во овој момент до неа. Значи тоа е она што не зближува, нема граници, значи што постои во Хрватска, во Босна, во Србија, Словенија, значи ние сега кога беше за Тоше, значи Ringer AI испрати текстови до сите портали, значи на насловната беше Тоше Проевски звездено небо да направиме звездено небо, на нашиот портал се пишуваа пораки за Тоше, значи се поставуваа слики, му правевме звездено небо, значи се во чест да остане она традиција, значи да успееме и надвор од Македонија да ете да некако да допринесеме и ние нешто како портал за Тоше. Значи тоа е она што е добро, што е некои работи што се случуваат во Македонија можеме да ги испратиме и надвор од Македонија, не постои граница. Значи тоа е портал, еден портал со истите содржини, иста целна група е семејството, е значи и се надеваме дека ќе имаме успех понатака многу повеќе. Така е, сега членовите на тој портал обично можеби дел од нив се подпишуваат под вистинските имиња, некои нели со некои псевдоними или разноразни имиња, од она што вие го читате нели, колку од тие корисници или коментатори, ако може така да ги наречам, се татковци? Во моментот, значи имаме двајца активни татковци. Поздрав до нив, значи и тоа многу се активни. Многу се активни и нивните совети на вистина се добредојдени, секогаш интересни, затоа што ни интересира нас многу повеќе и мислењето нели на татковците, бидејќи повеќето членови се мајки. И она кога ќе се јави еве татко, значи сите се како добре дојде, мило, ние што имаме татко, па апел, ајде повеќе татковци да ни се јават на форум, на форумите, значи така да се надеваме дека во една бројот на татковците ќе се зголеми, како што имаме, ние имаме разни списоци, значи список на ерен мамички, список на Ringer AI трудници, список на родендени или годишници. Имаме сега и тајнов список на ЕРР татковци, моментално се двајца, но се надеваме дека нели бројот ќе се зголеми на татковците. Така да го кажеме, сајтот, односно порталот за кој што цело време зборуваме, значи www.ringeraya.mk.
facebook.mk. Е, сега во однос на неуредување на слики, претпоставувам дека морате постојано, значи, да изноѓате некои начини да бидете интересни. Дали учесниците, односно корисниците на истиот, сите ваши членови, имаат можност да се испраќаат фотографии од своите деца или од некои дружења, од нешто што мислат и што претпоставуваат дека е добро да го споделат со сите останати? Да, значи, ние во нашите рубрики имаме рубрика албум, значи семејни албуми, каде што сите си оставаме своји слики, си правиме собствени албуми и тие албуми се достапни, значи, на секој член да ги види, да ги разгледа, да ги коментира. Значи, секоја слика може да биде коментирана. Понатака имаме рубрика Рингераја на гости кај, значи, виртуелно одиме на гости, кај наши познати пејачи, бивме кај Елена Ристевска, кај Next Time, познати доктори, значи, не застануваме ние само со текстовите и со артиклите, туку продолжуваме и ете, да направиме и некој нешто поинтересно, нешто ново. И секогаш интервјуата ги правиме, она акцент ставаме на семејството и детството. Значи, како тие, какво детство имале, значи, колку семејството влијае на кариерата, колку е битно, колку представува еден столб за успешен, значи, за успешна кариера или за успешно детство, за среќно детство. Значи, тоа е, тие се оние теми кои што секогаш се обработуваат на порталот. Но за жал некогаш имаме и теми, значи, кои што не се со толку ведра содржина, значи, зборувам за деца кои што се со посебни потреби и навистина сме изненадени од тоа колку државата се ограничува за тие, значи, за тие деца, и ние се надеваме дека во иднина како портал ќе успееме барем еден мал дел да направиме нешто за тие семејства. Дали може тука и да најавиме соработката помеѓу журнал и вашиот портал? Да, значи, со гордост можам да кажам дека во иднина се планира соработка, значи, која што веќе е одобрена. И, значи, за сите новости што ќе се случуваат на Рингераја, ќе бидеме, значи, ќе биде информиран журнал и Сител телевизија, а воедно и нормално, значи, бебешките приказни, да, Сителови овде во журнал кој што ги подготвува нашата, точно, Наташа, ќе одат на вашиот портал. Да, значи сите тие теми, сите тие што ќе бидат, сето она што ќе биде разработено во бебешките приказни, ќе има можност тој што не го видел да го види на ringeraja.mk. Така, Елена, многу ви благодарам за гостувањето, ќе ви посакам долго да траете, голем број на членови и голем број на татковци. Благодарам. Така, ви благодарам. Се гледаме, значи, во сабота, уште еднаш повторуваме 11 часот во игротеката Тиквичка во општина Аеродром. Така. Така, благодарам. И еве еден поздрав до сите мајки, поздрав од мене до сите мои рингерајковци. Ете така, убав израз, термин за сето ова. Во продолжение одиме со музика, па со останатите содржини до крајот на денешниот журнал.